Штипски студенти ќе изработат стратегија за туризам на скопската општина Гази Баба. Станува збор за важен стратешки документ кој на студентите по туризам и бизнис логистика ќе им помогне теоретското знаење да го покажат на дело, а големо значење ќе има и за самата општина. Темелен документ во делот на промоцијата на оваа општина, темелен документ во привлекувањето на странски гости, на она што значи развој на општината, она што значи подобро за граѓаните на таа општина. Јас се надевам дека градоначалникот ќе искористи оваа прекрасна можност за соработка со универзитетот, која е обострана, односно е взаемна во секој случај, не е само иницијатива наша или нивна, него взаемна во делот на промоцијата на знаењето, во промоцијата она што значи универзитет отворен од секој тип. Документи од ваков тип се добре дојдени за секоја општина и се од голема помош за нејзина промоција. Општина Гази Баба, како една од општините во градот Скопје, навистина има голем потенцијал туристички, кој што верувам дека ќе наиде на голем позитивен ефект кај сите оние туристи кои што доаѓаат во градот Скопје, во Република Македонија, да ги посетат и нашите карактеристични локалитети. Воедно исто така, верувам дека во иднина ќе реализираме проекти во заеднички интерес, заедно со студентите, во делот на иновациите. Ова е прва заедничка активност на Универзитетот Гоце Делчев со Скопската општина, а е во склоп на меморандумот за соработка кој двете институции го потпишаа денес. Инаку, дел од факултетите од овој универзитет, меѓу кои Факултетот за туризам и бизнис логистика во Скопје, се лоцирани токму во оваа општина.